сакам да замолам денеска да ја дигнеме и гордоста на Илинден, оти таа е конечна цел, за да и овде се слави победа, како што се слави во цела Македонија. Тоа го можеме заедно сите. И знам дека ќе успееме. Навистина, еве, доаѓам, кажи речи, директно од Берлин. На состаноци имавме многу плодни, многу успешни со канцеларката Меркел, со претседателот на Франција Макрон. Сакам да знаете дека имаме големи пријатели. Тие луѓе ја поддржуваат нашата земја и нашата земја не само што до крајот на годината ќе биде полноправна членка на НАТО, туку ова лето конечно, после 14 години, ќе отвори преговори, ќе ги отвори поглавијата, ќе ги отвори фондовите.